нема традиција на пријавување. Луѓето се многу одамна тука откажани од вербата во системот дека може да ги заштити. Особено работниците сметат дека ќе си навлечат повеќе проблеми. Е, сега рачунајте, во помали места, на пример, ако има локален моќник, сите знаат наоколу, вклучително и одговорни очигледно некои лица, дека некој едноставно на сметка на непочитување стандарди, на сметка на изигрување на секакви безбедносни мерки, профитира, си тера бизнис, околу него други терат бизниси на друг начин, и едноставно што е битно? Битно е да има настани од кои што некој ќе прави заработка. И сега што е битно, на пример, на сите тие пастрмелијади, пифтијади, не знам што. Тие се на отворен простор, не може да настане катастрофа. Со ноќниот живот, луѓето се во мали места и сега ти влегуваш во некој простор, изгледа ко вселенски брод, а во суштина е простор што како цепелин на оние слики може да се запали, едноставно нема бегство за 10 минути. Нема кој да го прави надзорот.